Премиерот Никола Груевски денеска во Будимпешта оствари средба со премиерот на Република Унгарија, Виктор Орбан. На средбата беа поздравени одличните политички односи кои постојат помеѓу двете земји, а се разговараше и за економската соработка и за интеграцијата на Македонија во Европската Унија и НАТО. Со оглед на нагласената економска димензија на посетата, најмногу простор во разговорот посветивме на можностите за дополнително интензивирање и продлабочување на нашата економска соработка и на напорите што двете влади треба да ги направат во тој контекст. Се согласивме дека трендот на развој на економската соработка во последните години е позитивен, ветувачки, но и дека ни престои уште доста работа и има уште многу простор за интензивирање на економската соработка и во смисла на поголема трговска размена и во смисла на повеќе инвестиции. Орбан позитивно ги оцени економските политики кои ги спроведува Македонија, но додаде и дека е потребно зголемување на економската соработка помеѓу двете земји. Груевски и Орбан разговараа и за европската интеграција на Македонија. И на денешната средба нагласив дека исклучително ја цениме и сме многу благодарни и за отворената и јасна поддршка на Унгарија за членството на Македонија во Европската Унија и во НАТО. Унгарија е еден од нашите најголеми поддржувачи за членството во НАТО и во Европската Унија и тоа е видливо на сите значајни настани каде се зборува за Република Македонија, нешто што ние високо го цениме и очекуваме заедно со нашите напори, заедно со напорите на другите наши пријатели во иднина да даде позитивен резултат. Тема на разговор беше мигрантската криза и последиците од неа врз Македонија, Унгарија, но и останатите земји од регионот. Го запознав премиерот Орбан дека мигрантската криза предизвикува огромен притисок врз човечките, материјалните и финансиските капацитети на Република Македонија. Сите надлежни државни институции вложуваат огромни напори за хуман и достоинствен третман и премин за мигрантите и бегалците. Повикуваме на интензивирање на координацијата со институциите на Европската Унија, зголемена присутност на терен, особено на македонско-грчката граница. Премиерот Орбан истакна дека Република Унгарија и дава поддршка на Македонија за справување со овој предизвик.